Заразите демнат од контейнерите истакнаа на пресконференција Штипските социјалдемократи. Услови кога денните температури надминуваат и 35 степени Целзиусови во сенка, што директно влијае на можноста од појава на заразни заболувања, раководството на јавното предпријатие ИСАР, како да заборави дека собирањето на сметот е предуслов за спречување на ширење на овие заболувања. Поради ова, го прашуваме директорот на јавното предпријатие ИСАР. Со колку возила за смет располага предпријатието во моментов и зошто во тек е постапка и распишан тендер за повторна набавка на половни возила постари од 10 години. Од друга страна, директорот на ИСАР со контраодговор. Сметот редовно се фрла во Општина Штип. Ние сметот го фрламе согласно програма и реонски. Значи, за 7 дена се поминат сите реони, повторно пак се поминуваат реоните. А во врска со набавката на возилата нови што го имам распишено тендерот, сакам да одговорам дека тоа е согласно постапката за јавни набавки, планот и програмата за јавни набавки. Возилата ги набавуваме затоа што е зголемена веќе индустријата, за разлика од порано кога се да сама беше на власт. Значи немаше индустрија, немаше потреба толку големо ѓубре, затоа сега бараме нови камиони, не дека камионите се расипани, туку ги зголемуваме бидејќи имаме зголемена индустрија и така да се зголемува и сметот со самото тоа.